Бездомничката Жаклина Трајанова веќе три недели спие на мермерот во трговскиот центар во Штип. Глетката е срцепарателна, уште поболно е сознанието дека на неа нема кој да ѝ помогне. Јас сум Жаклина. И бездомник сум и нема дека да живеам. Кој ќе ми помогне? Колку време сте тука? Колку време сте? Две-три недели. Две-три недели. Ќе умрам тука. Бев у Германија. Ама до тука заглавих, останах без пари. И не можам сега да си идам за Германија. Истроших ги парите по такси, по жемски ќе одам за Германија. И ојдех кај сестра ми и таму не можех да најдам куќата, па дојдех тука, се врнах. И нема дека да одам. Дојдех тука да ги видам роднините. И гледај што испадна. Колку време живеевте во Германија? 15 години. Дали тука имате семејство, пријатели што би можеле да ви помогнат да не седите во трговскиот центар, нели? Она сака да си одам за Германија и јас сакам да си одам, ама останах без пари тука лажејќи ме таксистите. Што се случува со Па не знам, тука пред една недела се стопни, не знам што работа, одека е, како е, не знам. Вика дека од Германија да дојделе таму и украделе пари, нешто, од роднини некои исподиле и немало кај да оде, тука дојделе. Друго не знам. На Жаклина во секој момент итна помош е потребна од најблиските кои можеби не знаат што се случува со неа, но и од институциите во државата. Секој нареден ден кој таа незаштитена би го поминала на овие ниски температури, за неа може да биде фатален.